Силекс е есенски шампион во Првата македонска фудбалска лига, откако есенската полусезона ја заврши на врвот од табелата со 37 бодови на своето конто, со учинок од 11 победи, четири ремија и три порази. Кратовскиот тим, предводен од Александар Васовски, има најмногу победи во Првата лига. Со ист број на бодови на второто место заврши Шкендија, а толку има и Работнички, кој е трет. Екипата на Гостивар заврши на четвртото место со 35 бодови, а пак Струга е на петото место со 32 бодови. Неизвесна сезона, пролетна борба за титулата и излезот во Европа ќе биде навистина неизвесен. Одамна немало ваква борба за пет екипи кои се постојано израмнети. На шестото место е тимот на Шкупи со 22 поени, а по 19 бодови имаат екипите на Пелистер и Брера Струмица. Тиквеш излезе од опасната зона и полусезоната е завршена на деветото место со 14 бодови. Беса е во бараш зоната со 13 бодови, а толку има и Вардар, кој е во опасната зона, а пак Воска Спорт заврши на дното со 12 бодови. Дефинитивно ќе има неизвесна сезона кога е во прашање опстанокот во Првата лига, бидејќи четири екипи сериозно се загрозени во борбата за опстанокот. Пролетниот дел ќе стартува на 16 февруари следната година со натпреварите од 19-тото коло.